И годинава Министерството за труд и социјална политика обезбеди бесплатен летен одмор за дечињата од социјално загрозени семејства. Огласот заврши пред неколку дена, а во општина Виница досега за користење на оваа мерка се имаат пријавено 34 дечиња. Утре првата група ќе замине на седумдневно летување во Мајски цвет во Струга. Проектот предвидува ова право да го искористат децата чии родители се корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, посебен додаток, како и деца без родители и родителска грижа. Годинава опфатени се децата родени во периодот од 1999 до 2003 година, односно оние кои во моментот посетуваат настава од пето до осмо одделение. Одзивот во Центарот за социјална работа досега мислам дека е задоволителен. Имено досега се пријавени 34, се примени 34 барања, значи 34 дечиња од територијата на општина Виница ќе имаат можност да летуваат. Летувањето ќе биде во Мајски цвет, во детското одмаралиште Мајски цвет во Струга и ќе започне да се реализира од 1 јули 2014 година, етапно по групи. Значи, летувањето се состои од седум полни пансиони, во кои е вклучен доручек, ручек и вечера. Истовремено за дечињата се предвидуваат и разни забавни, едукативни и спортски активности во текот на летувањето. Прокопенко додава дека овој проект успешно се спроведува трето лето по ред и одзивот за користење на оваа мерка бележи пораст од годините наназад.